Само неколку дена откако беше поставена тројазичната на македонски, албански и англиски јазик табла, веќе е искршена. Многу порано отколку што министерот Венко Филипче претпоставуваше и кога најави. Цивилизациска придобивка е луѓето да можат да се разберат. Ние живееме во општество кое што го градиме да биде општество за сите. Оптимизмот на Филипче веројатно е уште присутен, но некои многу бргу се потрудија да го демантираат и таблата ја искршија само што Филипче стигна до Скопје. По вандалскиот чин тројазичната табла експресно е отстранета. На ова место сега е само празен зид. Пораката на извршителот е јасна, но останува прашањето дали таа е испратена од поединец, група или политичка партија. Кој и да е, веројатно наскоро нема да се дознае, зашто источниот дел од Македонија, како што некој јавно напиша, нема потреба од двојазичност кога во неа нема ниту еден Албанец.